Добро утро, Сашо. Денеска на линк ја имаме Весна Илиевска-Утевска, проектна менаџерка во Хера. Добро утро, Хера. Добро утро, Весна, и за тебе. Добро утро. Имаме интересна тема за разговор, а тоа е и воедно и актуелна тема, односно неделава се одбележува Европска недела за тестирање против ХИВ. За почеток би сакала да ни кажете што всушност упфаќа оваа недела и дали тестирањата ќе бидат бесплатни. Оваа недела всушност опфаќа активности од различни организации во Европа, од 53 европски земји, всушност над 700 организации учествуваат во оваа европска кампања. Сите со иста цел да се подигне свесноста за важноста за ХИВ тестирањето и да се зголеми пристапот до ХИВ тестирање до што повеќе луѓе. И на тој начин по потреба да се добие пристап до терапија, грижа и поддршка. Меѓутоа, дали оваа недела ќе им биде подостапно тестирањето на сите кои што ќе сакаат да дојдат да се тестираат? Да, секако. Ние организираме во Младинскиот центар на Хера, сакам да знам, кој што се наоѓа на Водно, секојдневни смени за ХИВ тестирање и советување во текот на оваа недела, која што трае патем до петок. Може да се јават граѓаните да закажат на 3 176 950. Во овој период се одвиваат ХИВ тестирањата и советувањата според интерен протокол за закажување, прием и нудење на услуги на клиенти, при што се овозможува и заштитна опрема за клиентите. Каков е интересот? Интересот, како што е очекувано во овој период, може би е помал во однос на другите години, но сепак го има. Сепак постојат јавувања, постојат закажувања. Младинскиот центар работи во сите смени постојано. Кога се подготвував за ова интервју, најдов на еден за мене нов термин, верувам дека за голем дел од нашите гледачи, а тоа е терминот недетектабилно. Што значи ова? Еден човек ако е позитивен на ХИВ, меѓутоа сепак во својот опис на дијагноза го содржи овој термин. Се работи всушност за тоа што ни е во фокус на кампањата оваа година, недетектабилно, се однесува на терапијата за ХИВ, која што е достапна и бесплатна за сите луѓе што живеат со ХИВ кај нас. Се случува по 3 до 6 месеци од примањето на терапијата вирусот да се потисне, да се симне на тоа ниво што веќе не може да се открие со стандардните тестови. Всушност, терапијата делува на таков начин што се спречува размножувањето на вирусот на ХИВ и на таков начин се супримира вирусот во крвта. Од тој момент кога ќе стане недетектабилно количеството на вирусот во крвта, станува и непреносливо. Веќе не може да се пренесе понатаму дури со незаштитен сексуален однос, односно сексуален однос без кондом. На таков начин терапијата за ХИВ станува истовремено една од најефективните начини за превенција на ХИВ. Ја споменувате и терапијата, превенцијата, меѓутоа јас тука би го споминала и квалитетот на живот. Дали со навремено откривање на ХИВ вирус и редовна терапија се подобрува квалитетот на живот? Да, терапијата, освен што е ова што го спомена во моментов дека е превенција за ХИВ, всушност овозможува на луѓето што живеат со ХИВ да живеат сосема нормално, да имаат вообичаен животен век како и останатите, можат да планираат и родителство. Денес ХИВ не е она што беше порано. Денес со ХИВ се живее. Колку е скапа и колку е достапна оваа терапија за еден просечен граѓанин? Терапијата е бесплатна за граѓаните. Таа се преку клиниката за инфективни болести се пружа на сите луѓе што живеат со ХИВ. А што се однесува до тестирањето за ХИВ, во нашите центри, а и воопшто во сервисите на граѓанските организации, тоа е бесплатно, брзо е, се добиваат резултатите за 30 минути и е доверливо. Воопшто не е потребно да се дадат лични податоци или да се има здравствено осигурување.
едноставно под шифра се одвива советувањето и тестирањето за ХИВ. Значи да разјасниме, ова ќе важи дури и откако ќе помине одбележувањето на Европската недела за ХИВ. Да. Смени за тестирање во Младинскиот центар на Водно се случуваат од понеделник до четврток. Редовно. А овој пат заради изголемување на пристапот до тестирањето за ХИВ, смените се одвиваат секој ден, се одвива и минатиот викенд исто така. Може ли ни кажете, има ли промена во однос на предрасудите и стереотипите кога станува збор за тестирање, меѓутоа и за лицата кои што живеат со ХИВ? Дали се уште е ова табу тема? За жал се уште е. Има се уште стереотипи и стигматизирање на луѓето што живеат со ХИВ. Верувам дека постои поместување, затоа и ги правиме овие кампањи, затоа и сакаме да придонесеме кон нормализирањето на темата за ХИВ кај нас, дека денес е вообичаено во грижата за сопственото здравје и да се вклучи и тестирањето за ХИВ. Едноставно да биде толку едноставно и нормално тоа да се тестираш за ХИВ како да одиш на заболекар. Така, би сакала тука да споменам дека вие сте во тек со модерните случувања и технологијата, имате направено и мобилна апликација која што на некој начин би требало да ја зголеми повторно свеста, меѓутоа и да го олесни пристапот до информации. Да, се со цел да се зголеми пристапот до информации, ние направивме пред некоја година мобилна апликација, што е достапна во моментов само за Android мобилни телефони, која што се нарекува Направи ХИВ тест, може да се најде на Google Play, да се преземе бесплатно. На неја може да се најдат информации во однос за ризикот, начинот на пренос, и сите локации каде што може да се направи ХИВ тестирање и советување на територијата на нашата држава. Пред крајот на разговорот би сакала да ве прашам во однос на полот, во однос на возраста, кои се најзастигнати од оваа проблематика и дали помладите, дали повозрастните доаѓаат да се тестираат, има ли разлика во однос на тоа мажи, жени? ХИВ не бира ниту според раса, ниту според пол, па ни според брачен статус. Единствено според ризично однесување. Значи, доколку постои ризично однесување, препорачливо е секој да дојде да си го провери, да си го дознае својот ХИВ статус. Затоа што доколку се открие ХИВ навреме, се овозможува и навремен пристап до терапија, а тоа значи дека понатаму може да се има нормален живот, а од друга страна да се спречи пренесувањето на ХИВ понатаму. Висна, јас тука никаде ќе ви заблагодарам за денешното гостување во утренски брифинг. Времето е навистина кратко, јас верувам дека успеавме барем малку да допреме до свеста на нашите гледачи, доколку се сомневаат дека имаат потреба да не се двоумат и да дојдат да направат еден тест за ХИВ. Сосема е вообичаено секој возрасен човек што има интимни сексуални односи да оди да си го направи тестот. Не треба да постои никакво стеснување на таа тема. Нашите центри се отворени и може да го добијат ХИВ советувањето и тестирањето и надвор од оваа Европска недела. Уште еднаш ви благодарам за денешното вклучување. Ви благодарам многу и вам за поканата. Ние се одјавуваме од тука во близина сме на центарот Хера. Доколку нема прашање од студио, би се одјавиле. Фала на довербата, брат. Тој иначе баш супер изгледаш. А чекај сега, сакаш да кажеш дека ја имам? Зашо би имал? Па преска дори игравме, имавме контакт, брат. Ту се напив од твоето шише. Брат, со таков контакт имаш корона, а фатиша не ХИВ. Девојка ми нема ХИВ, а најнормално си имаме секс. Како е можно тоа? Брат, ние што имаме ХИВ, примаме и терапија. Бесплатна кај нас, со неа можеме најнормално да живееме. 6 месеци од како ќе се почне со терапијата, вирусот станува недетектабилен. Се спушта на толку ниско ниво што не може да се измери. Потоаш не може ни да се пренесе преку секс, дури ни ако се скине кондомот. Не сум знаел за ова, брат. Сигурно не си знал ни дека лани во Македонија 2 ХИВ позитивни мајки имаат родено бебиња без ХИВ, само зашто беа на терапија. Абе, играте? Уште едно. Ајде што?